Шумско стопанство Беласица денес се пофали со рекордна, но и навремена достава на огревно дрво до сите потрошувачи кои склучиле договор годинава со претпријатието. Околу 15.000 метри кубни огревно дрво биле доставени до вчера, на само два дена пред почетокот на грејната сезона. Останати биле само неколку домаќинства кои од управата велат дека не може да стапат во контакт со истите. Да кажам дека можеби не за прв пат, меѓутоа реткост е да подружница Беласица Струмица на почетокот на грејната сезона се пофали со тоа што сите количини кои што беа земени како обврска, без разлика дали се работи за огревно дрво, бука или даб, се испорачени до крајните купувачи. Еве сега пред малку го гледавме оној списокот за испорака, значи остануваат уште помалку од 10 луѓе кои што за жал не може да ги најдеме. Некои поради тоа што дале погрешни податоци или погрешни телефонски броеви, еве го користам овој момент да апелирам до сите тие луѓе, значи се работи за седум-осум луѓе, да дојдат во дирекцијата, да ги ажурираме, тоест да ги пронајдеме како купувачи, за да им ги доставиме дрвата. Огревно дрво имало и за потребите за сите граѓани кои досега немаат набавено. По јавниот повик за интерес од страна на Македонски шуми за набавка за техничко и огревно дрво за 2016 година, бројот на склучените договори од страна на граѓаните бележи повеќекратно зголемување во однос на претходните години.